Универзитетската клиника за кардиологија, Институтот за белодробни заболувања кај децата Козле и Универзитетската клиника за детски болести се првите три здравствени установи кои денес добија едногодишни сертификати од Агенцијата за квалитет и акредитации на здравствени установи во Македонија. Премиерот Димитриев, честитајќи им на првите три акредитирани здравствени установи, упати порака дека здравјето на граѓаните и нивната здравствена заштита се врвен приоритет во сите владини програми и стратегии. Болниците и здравствените служби се витални компоненти на секое добро организирано и хумано општество. И затоа здравствениот сектор е тој кој секогаш има приоритет при распределбата на ресурсите. Должност е на владата да ја поддржува и континуираната едукација за обезбедување на квалитет на сите нивоа, базирана на докази, да бидат вклучени во образованието на здравствените работници, кои потоа ќе имаат обврска теоријата да ја преточат во пракса. Министерот за здравство потенцираше дека во изминатиот период здравствениот систем во Македонија континуирано се развива и надградува и осовременува и со крупни чекори се движи кон достигнување на европските и светски стандарди, со единствена цел да се обезбеди што е можно поквалитетни здравствени услуги за сите граѓани. Идејата е да се акредитираат сите здравствени установи во државата, но и тогаш нема да заврши процесот. Потоа ќе следи секоја година проверка на тоа дали оние услови кои што ги исполниле сѐ уште се исполнети или не. Така да ова е еден континуиран процес кој што треба постојано да ги држи, условно кажано, на штрек здравствените установи за тоа дали стандардите кои што ги имаат имплементирано сѐ уште стојат или не. Тодоров истакна дека стандардизирањето на квалитет значи дека во сѐ се почитуваат определени протоколи за работа, со кои се намалува можноста за грешка, за интерхоспитални инфекции, а се зголемува ефикасноста и ефективноста на персоналот, во правец на намалување на болнички денови, а со тоа и порационално користење на буџетите од јавните здравствени установи.